Во Центарот за култура „Кочо Рацин“ во Кичево, пред учениците од кичевските основни училишта, гостуваше гудачкиот квартет на Пламенка Трајковска, кој изведува успешен концерт од областа на класичната музика со наслов „Што е тоа гудачки квартет? Концерт за деца“. Значи, низ еден интерактивен концерт ќе се обидеме на децата да им доловиме што се тоа гудачки инструменти, што е тоа гудачки квартет, како се свири на виолина, на виола, на виолончело. На нашата програма денеска ќе имаме дела од класичните композитори Жорж Бизе, Луиџи Бокерини, од Иванов, понатаму ќе имаме дела од Офенбах и други познати класични композитори. Со концертот „Што е тоа гудачки квартет?“ децата има можност да се запознаат со убавините на класичната музика, како и да се стекнат со основните познавања за класичните композитори, инструменти и камерна музика, како и за однесувањето на концерт. Пламенка и нејзините придружници на децата им ја доближија класичната музика, при што уживаа во прекрасно изведениот концерт.